Со Кирил Трендафилов Нанче сме другари уште од детството, уште од основна школа. Го познавам како исклучително чесен и поштен граѓанин, а во професијата како докажан професионалец. Ова го кажав пред 4 години и сега го имам истото мислење. Јас ќе гласам за Кирил Трендафилов Нанче. Гласајте и вие. Гласајте за Кирил Трендафилов Нанче. Заокружи број 1.